Почитувани, изминативе години во светот и кај нас во голема мера се рушеа предрасудите околу родовото насилство, особено насилството врз жените и девојчињата. Колку повеќе се соочувавме со оваа проблематика, толку повеќе растеше свесноста за целокупната сложеност, специфичност, условеност на проблемот, односно колку и во која мера оваа социопатолошка појава објективно ги тангира, речиси, сите сегменти на обштественото живеење и функционирање. Во оваа прилика сакам лично, а низ призмата на полициската практика, да посочам дека во поглед на насилството врз жените, ние не се соочуваме само со семената дисфункционалност, туку со низа сериозни социоекономски фактори, со културно-традиционалистички квазивредности, со образовно-воспитни субстандарди, со социопатолошки и криминогени фактори, кои што лежат во заднината на ова обштествено, но и индивидуално крајно сериозна проблематика. Нема дилема дека родово базираното насилство, односно семејното насилство, е сериозен проблем и бара внимание и постапување од соодветните институции по поднесена пријава. Се со една единствена цел, а тоа е заштитата на жртвите и казнување на сторителите на насилството. Почитувани, во пресрет на глобалната акција на Обединетите нации 16 дена активизам против родово базирано насилство, потребно е сите заедно, како општество, но првенствено и како луѓе солидарни и сочувствителни едни кон други, поамбициозно и поорганизирано да продолжиме во елиминирањето на ова зло, насилството кон жените и девојчињата. На крајот ќе цитирам делови од Обштата декларација за правата на човекот на Обединетите нации. Сите луѓе се раѓаат слободни и еднакви во достоинството и правата. Секој има право на живот, слобода и на лична сигурност. Никој не смее да биде држен во робство или робски однос. Никој не смее да биде подложен на мачење или сурово, нечовечко или понижувачко однесување или казнување. Сите сме еднакви пред законот и имаме право без дискриминација на еднаква заштита. Секогаш да ги имаме на ум овие фундаментални вредности и стандарди, соочени со предизвикот на родово насилство, можеме и мораме да ги заштитиме жените и девојчињата, сите да бидеме дел од протоколовата дланка, обединети во активизмот против насилство.